Младите волонтери на Црвениот крст во хумана акција. Оваа година активистите според направените истражувања за ранливите групи во градот, со оглед на тоа дека геријатриското оделение не е на завидно ниво, се одлучиле да им ги подобрат условите на повозрасните лица кои таму престојуваат и се лекуваат. Оваа година одлучивме да им го подобриме условите на работење и живеење на пациентите и работниците во одделот на геријатрија во градската болница на Охрид. И почнавме со работа пред две недели, официјално, и имавме многу работа. Почнавме прво со фарбање на зидовите, потоа молерисвевме, имаше многу дупки по зидовите, требаше ги пополниме, сменавме сијалици и направивме многу други ситници кои што се пополнаја и како, да кажам, како цреша на крајот, купивме, ни донираја поточно, електрична брава, која беше приклучена, која се аксесира со картичка и пин, бидејќи вратата не им се заклучуваше и тоа им беше како монтирано. Активистите дел со донации, а дел и со рачни изработки собираа средства за материјали. Прво почнаа со правење акција за пари. Тие продаваа белегзи, има акција за продавање на белегзи, кои ги изработија рачно. И после тоа ги продава, со тие пари си пуштија барања и ако не може да добијат донации, ќе ги купеа. И така имавме повеќето од материјалите. Имаше повеќе материјали што ни беа донирани, али за другиот дел беа купени. Целта на ПХВ програмата е да им се помогне на социјално загрозените семејства и општо на заедницата, а воедно и да се социјализираат младите и да се подигне свеста за помошта и хуманоста. Нина Ритоновска, Сител телевизија.